Утре се игра предпоследниот надпревар на втората македонска лига. Поточно последниот надпревар како домаќини ние го играме утре. Се надеваме дека ќе извојуваме победа против Напредок, без разлика што Напредок се наоѓа во незавидна ситуација во табелата, ние многу озбилно сме ја зеле овој дуел и ќе дадеме све од себе за да бодовите останат во Гостивар.